Но единствената инвестиција која ние треба да ја направиме е инвестицијата во луѓето, во нас, во реедукација. И поентата е да се едуцираат на начин кој го бара современото живеење, современните млади кои се иднината наша. И ова што се случи, всушност, пред извесно време е повторно движење, но од стрес. Бори се, брани се, бегај. Или смрзни се. Има и тоа, како што беше случајот. Е, сега, кога ќе ми дојдат тие емоции, кога ќе ми дојде тој наплив, дали моите филтри се вклучени или не, што правам јас со тоа? И сето тоа е баш една методологија која навистина во современата наука веќе итекако се истражува и се работи на неа и се имплементира во системот, и во образовен, и во институционален.